Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Синоќа во Струмица имавме прилика да го слушнеме раштиманиот оркестар на владата на Груевски. Истите луѓе, истата приказна. Струмица не слушна ништо ново. Струмица е повторно заборавена од оваа влада. Освен кредити и задолжување, не ветија ништо. Не слушнавме ни од која страна дојдоа во Струмица и по каков пат патуваа. Не слушнавме до каде е реализацијата на патниот правец Струмица-Радовиш и патниот правец Струмица-Дојран. Не слушнавме ни за владиниот наводно приоритетен проект за гасификација на Македонија. Никакви конкретни проекти од областа на економијата, земјоделието и здравството, да не зборуваме за културата или до каде е проектот Стар театар. Ги заборавија земјоделците, стечајците, работниците и воопшто граѓаните. Заборавија да ја споменат мизеријата до која не донесоа, сиромаштијата и сѐ поголемата задолженост на граѓаните. Синоќа, раштиманиот оркестар во Центарот за култура Антон Панов единствено што вети е дека повторно ќе не задолжува и ќе се пресметува со политичките неистомисленици на оваа влада. Подобро ќе беше, наместо вештачки да глумат загриженост за граѓаните на Струмица, да ја пуштат ланската снимка. Оти и така не слушнавме ништо ново од премиерот, министрите и останатата свита. Благодарам.